Тетка Вера од Малешевски Црник на денот кога се слави раѓањето на Мајката Божја ги пречекува соседите за да ги почести во својот дом, но и за да го видат чудото што се родило на нејзината плодна нива, шарена тиква на која се исцртал ликот на Богородица. Секој кој доаѓа од соседите, без разлика на верата, пали свеќе и остава паричка за здравје. Е, па, семенско чудо е. Дур сам возбудена кога го видох. Се радувам. И попот рече, вика, Света Богородица си е, ка се е оцртало, никој не знае. Меѓу соседите Турци, Роми, Македонци е нејзиниот кумашин Исо, кој иако е муслиман, таа му е кума. Одамна некош на мајка ми, деца и се раѓале и умирале. И по некое старо верување, во некоја кошница ме фрлила негде долу под село и така нејзиниот татко, дедо Димитри покоен, и го нашле кошничето и така ме зеле таму дома кај нив и прв пат ми има избањато нејзината мајка. Црник е најсиромашното село во Малешевијата и единственото со мешан етнички состав. Жителите велат дека иако се сиромашни, го имаат најголемото богатство на денешницата, соживотта, па двојниот празник Мала Богородица и вториот ден од Рамазан Бајрам овде е повод за славење. Се оди од православна куќа во муслиманска за да се честат празниците. Роми, Македонци, Турци, се сме си заедно. Одиме до одиме, живееме си. Собираме овде во селото и се почитуваме сите комшии едно со друго. Нека Мала Богородица ни даде касмет, среќа, благослов. Земајте пример од нашето село, оставете се настрана, сакајте се, сакајте се, почитувајте се, луѓе. Уште тоа ни остана. Црник има 1000 жители, по 100 турски и ромски семејства, а бројот на Македонците секоја година е се помал. Младите се иселуваат, а остануваат старите. Во селото живеат од земјоделие, 80% од социјална помош, а само десетина се вработени.